Завршена реконструкцијата на плоштад, пешачки патеки, рекреативни и зелени површини во прилепското село Големо Коњари. Вредноста на проектот е околу 4,2 милиони денари, а носител на проектот е Центарот за развој на Пелагонискиот плански регион. Станува збор за проект кој што во голема мера ќе го збогати социјалниот живот на околу 700 жители во ова населено место, затоа што претставува дел од една поголема урбана целина, значи тука во близина се детското игралиште, основното училиште и дел од другите содржини кои што луѓето си ги користат за заедничко дружење и рекреација. И навистина, од естетска гледна точка станува збор за една инвестиција која што ќе го разубави и населеното место, меѓутоа и на самите жители им значи и токму затоа и го побара истото. Инвестицијата финансиски беше поддржана од Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделството и руралниот развој. Овој тип на проекти имаат за цел, значи, да го подобрат животот на граѓаните во руралните средини, како и тоа да ги задржат, нели, во руралните средини. Покрај овој тип на проекти како плоштади, се поддржуваат и проекти за изградба на патишта, улици, канализации, пречистителни станици, изработка на урбанистички проекти и многу други проекти. Жителите задоволни, велат дека ова населено место добило едно повеќенаменско катче наменето и за помладите, но и за повозрасните. Што се направи проектот супер за Големо Коњари, посебно за младите деца. Имаат еден добар рекреативен центар сега. Во попладневните часови е полно со дечиња, што вика, и доручек вака, дури се на училиште, пак тука си играат. Децава се презадоволни, играат секој вечер, во сабота, недела, се играат тука. Посебно на игралиштето што е направено таму, на песок. Децата се многу задоволни. И големите седат. Проектот вклучуваше уредување на плоштад, изградба на детско игралиште, пешачки и рекреативни зелени површини, оградување и осветлување на просторот, како и поставување на клупи.